Поодносна блокадата, мислам дека лидерите објавили дека се договорили да одблокираат работата на собранието и јас немам причина да размислувам околу тоа. Ако договориле, имаат координатори тука, нека седнат, нека кажат што договориле и во која постапка да се одблокира оно што е блокирано. А ви кажам што е блокирано. По однос на 5 мај, да, неколку седници и неколку точки кои што беа разгледани, дебатата е завршена, останало да се изгласат тие точки, кои од точките е во прво читање, кои е во второ читање, во зависност, значи, од процедурата во која што се наоѓа.